На овогодинешниот 25-ти по ред интернационален фолк фестивал Филиграни 2018 ќе прозвучат нови фолк рефрени во духот на македонската фолк традиција. Традиционалот ќе се одржи на 31-ви овој месец во Дом на АРМ со почеток во 20 часот. Како што велат од раководството, фестивалот досега ги даде најубавите свадбарски песни кои се обнародија и се пеат на секоја веселба и свадба. Дел од пеачите кои ќе настапат оваа година се Благица Павловска, Блага Петровска, Вики Среброва, Виолета Томовска и Зоран Настов, Ибуш Ибраимовски, Даниела Темелковска, Барбара Јаковлевска и уште многу други од земјава и странство. Натпреварувачкиот дел прво ќе биде, после следува, нели, шоу програмата со обнародените мега хитови кои што навистина оставија белег на, секаде се пеат на секоја веселба и свадба и многу луѓе ќе може да уживаат и да се потсетат, да знаат дека навистина тие песни не се народни, туку дека се испеани на фестивалот Филиграни, без разлика дали било почетоците во Тетово на Тетовски или пак Филиграни каде што сега се одржува, значи, во Домот на армијата во Скопје. На фестивалот Филиграни ќе се доделат и традиционалните награди за најуспешен дебитант, најдобар сценски настап, најдобар аранжман. Секако, овде се и главните награди од стручното жири и секако наградата од публиката. Како и секоја година ќе се дадат и Гран При наградите. Уметничкиот директор Костадин Костадиновски рече дека фестивалот и оваа година го задржува високото изведувачко ниво и квалитет. Па интересот е голем и досега во овие изминати 25 години, најпознатите имиња, естрадни имиња, елитните пејачи гостуваа, има, со задоволство тоа го правеа. А тука и авторите исто, најпознати автори. Еве, ќе имаме ние ретроспектива на тие најголеми хитови во изминативе 25 години, па ќе видите публиката колку ќе биде задоволна и ќе се чуди како толку убави песни се испеани на еден фестивал. Филиграни 2018 традиционално ќе биде во три дела. Натпреварувачки дел, веднаш следува филигранското шоу, доделување на наградите и исполнување на песните првонаградени и Гран При.